Изминатите неколку дена актуелна е темата за воведување на данок на мрсната храна. Министерот за здравство најави дека пред да се донесе било каква одлука, задолжително ќе се дискутира со производителите и експертите. Но тука има неколку отворени прашања. Дали со воведувањето на данок на мрсната храна ќе се зголеми нејзината цена и дали со тоа ќе има намалување на цената на здравата храна? Еве го ставот на битолчани. Не знам што да ти кажам, човек, на кого му прима, тој ќе се јади. Дали мрсно или постно, тоа е индивидуална работа. Тешко нас. Е, вака ќе седиме, како питрачи го. Што да платиме побрко? Уше данокот и готови сме. Ќе јадим и мрсна храна, ќе јадим и се. Ништо не е добро. Добро е. Чим се зголемува, тоа ништо не е добро. Не памтите ли младиште? Едно време се живеше, кога беше динари по лево. А јас малку консумирам мрсна храна и секако е скапа. Од мрсно се дебелеле и фаќа во болест. Таму што ќе прават, да га прават. Граѓаните консумираат храна со многу повеќе масти за разлика од просекот во европските земји, покажуваат последните податоци од студијата за исхрана во Македонија. Прво јавни дебати, па потоа можно е и кај нас да се воведе данок за масноти. По примерот на неколку европски држави и Македонија размислува со ваква мерка да се превенира дебелината и болестите предизвикани од прекумерна тежина. Министерот за здравство најавува дека пред да се донесе било каква одлука, задолжително ќе се дискутира со производителите и експерти. Според Тодоров, овај чекор следи подобиените алармантни податоци од студијата за исхрана во земјава. Истражувањата покажуваат дека македонците јадат храна со повеќе масноти, сол и шеќер од европскиот просек, а дури 80% од населението нема доволно физичка активност за подобрување на здравјето. Данок за масноти и на одредени продукти има во Унгарија, Франција, Финска, Данска, а ваква мерка за намалување на дебелината најавуваат дека ќе воведат Ирска и Велика Британија.